Државната изборна комисија ги повика граѓаните да го искористат периодот на јавен увид во избирачкиот список. Тој ќе биде отворен до 18 март, со што граѓаните ќе имаат можност да ја проверат валидноста на податоците со цел непречно остварување на правото на глас. Контролата може да биде направена преку веб страната на ДИК, како и во локалните канцеларии на комисијата во населените места. А доколку информациите во списокот се неточни, нивна промена може да се направи во канцелариите на Државната изборна комисија. Барање за промена на податоци се прави доколку лицето не е запишано во избирачкиот список. Ако е запишано лице, но нема право на глас, односно нема живеалиште во таа општина, или кое било починато лице, или ако името и адресата на местото на живеење се погрешни. Освен во канцелариите на ДИК, исправка на овие податоци може да се врши и по електронски пат. Право на глас имаат сите државјани со наполнети 18 години и кои поседуваат важечки документи за лична идентификација или чии документи за идентификација истекуваат од денот на распишувањето на изборите се до денот на гласањето.